денеска го одвојив денот за уште еден од омилените рецепти и рецепти кои се многу често на нашето мени дома. Омилените браунис на Марија. Браунисот во суштина е чоколаднат, како некој пандишпан за чоколадна торта, но има малку техника која треба да се употреби за да бидат тие сочни внатре и свежи. Браунисот се рецепт кој се подготвува од многу голема количина на какао, треба да бидат лепливи и во суштина не се користат пециво ниту сода за да порастат. Самата влажност на тестото и начинот на кој се пече ќе направи да имате убави сочни коцки браунис. Тоа е познато америчко, сини малко е под влијание на сите амерички рецепти, така да денеска да го покажеме. Покрај тоа ќе направам една закуска каде ќе ги искористам колбасите на пекабеско и ќе направам убави, интересни доручек вечера. Вие одлучате. За да ги направите браунисот, потребни ви се две големи јајца на собна температура. Ќе ги изматиме јајцата. Заедно со се жолчките. А во меѓувреме, да не заборавам, ќе ставам да се стопи путар. За овој рецепт потребно ви е околу шолја и пол стопен путар. Значи, ова тесто е исклучително мрсно тесто. Ќе ставам сега за сега скоро една цела коцка на ниска температура да ми се стопи, а ќе го заштитам од горење со помош на брилијант сончогледово масло околу две лажички, секогаш користете сончогледово масло кога топите путар за да може да го заштитите од горење. Значи ниска температура, само да се стопи. А во тоа време изматете ги јајцата. Матете околу една минута, односно додека не добиете малку пенаста структура. Браунисот, знам да ги подготвам и за некои родителски прослави. И во тоа мрсно тесто па да ги наполнам со маршмелоу, со M&M бомбони или некакви различни декорации со кои, барем кога беа мали децата се радуваа. Сега веќе не. Сам дека му е доволно оган. Од топлината ќе се стопи останатата количина. Секогаш кога користите маталка, заштедете се раката. Значи прво користата го зглобот, потоа рамото, за да ја заштедите енергијата или употребете миксер на горење. Еве, гледате, пенаста структура треба да добиете, значи не очекувајте пена налико на кога би изматиле жолчки и белки, но треба да биде малку попенасто, односно да бидат обработени јајцата. Ставив екстракт од ванила, само благо ќе промешам. Ќе ставам шекер. Убава количина. Натре оди само половина чаша брашно. Браунисот кога се печат, во суштина, од озгора треба да направат малку крцкава кора. Исто така од оздола самата тава, исто така ги закрцкува. Средината треба да биде мокра и влажна, како на лава кейк. Ние така ги сакаме по дома. И ако не ви се допаѓа тој влажен вкус, можете да ги испечате уште 5 до 6 минути. Односно, целите да ги направите во форма на пандишпан. Така, имам една чаша и пол убава какаона витаминка. Квалитетно. Така ќе го направи баш темно и ароматизирано тестото. И на крај ќе го додадам мојот путар. Тука имам отприлика чаша и пол путар. Не е толку загрејан, не се грижете кога ќе го ставите, бидејќи оставив делот коцката ладна путер да се да го излади путерот внатре, ја само е стопен, апсолутно може да го допрете, воопшто не е топла. Многу е важно да не искористите вриен путер затоа што ќе ви ги свари јајцата кои ги употребивте внатре. И убаво промешајте. Ја сакам да ви покажам, заради тоа што баш треба да имате тесто кое е налегна уна за лава кейк, односно
топло-ладен колач по македонски. И сега не знам дали може да ја видите колку треба да биде течно. Јас ќе ви покажам со една лажица, значи баш имате течно тесто. Тестото не треба да биде наликуна за можеби вафли или можеби повеќе како за амерички палачинки. Убаво масно тесто кое е малку воздушасто само заради тоа што внатре ставивме многу масло и ги испенивме јајцата. Имам еден плех. Ќе го обложам со хартија за печење. Иако е масно тестото, а ова е керамичка тава, апсолутно можете да го печете и без да го намасите. Јас сакам да го печам на хартија за печење, бидејќи после ми е многу полесно да го извадам. Не морам да го чекам 100% да се излади. Истурете целата количина. Во тавата за печење. И оди во рерна на температура од 180 степени. За греја на рерна, јас моите браунис ги печам од прилика 15 минути, бидејќи ја сакам да ја задржат влажната средина. Значи, ова не е тесто кое го проверувате на оној стандарден начин, каде што ќе буцате со чепкалка во средината на тестото и тоа тесто ќе проверите ако остане сува чепкалката, тогаш е готово. Ова тесто, во суштина, кога ќе го буцнете, внатре ќе ви остане од количината на тестото, само заради тоа што баш употребивме доста влажни состојки, само рустично распределете го, не мора да ја облее целата тава. И мојата рерна е загрејана, оди внатре во на температура од 160 степени. За тоа време сакам да ви подготвам корнети, ке ги наречам од лисното тесто, наполнете со фантастична крем салата, со прекрасноти од сувомеснати на пекабеска и убави прасиња од колбаси. Браунисот се печат во рерна. За тоа време сакам да ви покажам, па не знам дали треба да ви кажам дека ова ви го покажувам, ама уште еден начин како да го искористите лиснатото тесто. Имам готово лиснато тесто, купено од, тоест доставено во случајов од пакет МК. И ќе го расукам, сакам да го направам на два начини. Првиот начин ќе го направам со тоа што со помош на фолија, алуминиумска фолија, ќе направам корнети. За тоа време ќе направам крем салата и ќе ги наполнам корнетите, а со остатокот ќе направам прасиња од колбасици. Да, прасиња од колбасици. Ги нареков прасиња заради тоа што делуваат така тумпалесто и дебелко, но во суштина имам убави колбаси на пекабеско, ќе ги искористам заради тоа што се тие веќе полуподготвени, односно им треба малку помалку време за печење, ќе ги обвиткам, отмотам целите со лиснато тесто, односно со лента од лиснато тесто и баш личат на прасиња кога ќе се испечат, затоа така ги нареков, може би неуместно од мене. Но, ако не си играме додека си готвиме и не си правиме да не биде забавно, мислам дека на никого нема да му биде готвењето интересно. Ќе го расукам тестото да биде малку потенко. Тука имам, мислам дека околу 300 грама. Така е пакувано. Значи користиме доно тесто кое не е исечено веќе на коцки, тука е цело парче. И со помош на нож за пица со помош на
нож за пица ќе насечам лентички од прилика околу 2 сантиметри. Ќе ги насечам лентите. Тие ќе порастат, знаете дека лиснатото тесто е направено од повеќе слоеви на тенко расукано тесто, кое меѓу корите има многу маснотија, путер или маргарин или не знам, различни брендови користат различни масла. Имам една тава рамна за печење и со помош на фолија. Со фолија ќе формирам фишек, која е отприлика оваа големина, бидејќи на нив сакам да ги намотам, да го намотам лиснатото тесто, да ми направи малечок корнет, во кој па понатака ќе наполнам од крем салатата која ќе ја подготвам. Ова е прекрасен начин да направите, може би, за гости, која ќе ни биде дозволено да бидеме заедно. Треба да биде малце подцврст фишекот, за да може да ја задржи својата форма која ќе се пече тестото. И, многу едноставно, земете го тестото. Првиот дел, убаво, прицврстете го. На тој начин што ќе го притиснете првиот круг, за да може да ја задржите целата содржина на крем салатата внатре. И полека намотајте на лента и ќе се печат заедно со фолијата. Половина од тестата ќе го искористам за да ги направам празните практично чашки или корнети за од лиснато тесто во кој постоја ќе дополнам крем салата, а останатата половина ќе го земам колбасата и ќе го изматам, така што ќе направам една подебела структура на кифличка. Мегутоа, колбасите се во суштина многу практично местнат производ заради тоа што се речиси готови и многу лесно може да ги искористите во брзи јадења, например во шпагети, во тестанини, на овој начин. Исто така, многу често знам колбасите да ги подготвам, така што ќе ги обмотам како ролати и потоа ги сечам, па ги притискам малку со тестото и на тој начин добивам како цинамон рол, само со колбаси. Баш интересни. Останатото тесто ќе го искористам за со пикабеско колбасите, да можам да подготвам прасиња. Ќе оставам, ќе викам прасиња, заради тоа што едниот дел од колбасата ќе го оставам да дзирка и тоа ќе биде баш носот. Ќе му заматам еден поголем дел напред, за да биде баш плава, а потоа ќе продолжам да ги мотам целите. Мислам дека имате вакви во попекарите, апсолутно се наоѓаат ваков тип на тестанини лиснати, каде што се користат вишли или колбаси. Имам зрна од бибер, ќе ги искористам за да направам очиња. Може би повеќе на глушец личи, но вака изгледаат. И ќе ги направам останатите.
прено многу сакав да подготвувам. Сум ви кажала дека можеби не знам да подготвувам торти, колачи, некои по рецепт, но декорирам феноменално. Имаме на приказна каде што син ми, мислам дека беше неговиот четврти роден ден, ми побара да направам торта со сите можни штрумфови, ама баш сите, вклучително и гаргамел. Еве како изгледаат. Мислам дека баш се декоративни. Вклучително и гаргамел, и не знам, штрумфета, кукичката, со една желба на крајот да ги изеде сите како гаргамел. На тој тогаш не можев да, не можев да си дозволам да ставам пластични играчки, пошто не знам во кој момент ќе посегне да ги јаде штрумфовите. И верувале ли не, во една вечер успева да направам 50 штрумфови, бидејќи тогаш беа модерни и ги имаше по име Лјутко, Петко, Станко. Сите по некакви чудни имиња и ги правев цела вечер од фондан и успеав да му ја исполнам желбата. Сакам да правам рачни изработки и декорации, а најчесто играм со храна заради тоа што најбезбедно се чувствувам кога работам со храна, кушињата. Ке скршам една јајце, само заради тоа што сакам да го примачкам лиснатото тесто, да малку да подгори, малку да ја смени бојата, да делува баш убаво кога ќе биде испечено. Ке изматам јајце. Не става масло, бидејќи лиснатото тесто се подготвува со многу маснотија, така да нема абсолютно никаква потреба да ставате масло, доколку сакате да бидат повкусни, може би по дополнително ароматизирани, може да додадете ким од озгора мелен, може да ставите лук, апсолутно се што ви се допаѓа како вкус, меѓутоа колбасите кои ги донесе денеска Пека Виско се исклучително зачинете, мислам дека се со прас, баш овие. И мислам дека нема потреба. И ќе одат во рерна, отприлика 10 минути. Лиснатото тесто во суштина брзо се подготвува, посебно кога е тенко расукано. Значи, готово е, уствари, кога ќе видите дека е бело, значи баш е бело, пораснато, а по краевите може да видите малку таква карамеласта боја, тогаш е готово. Доколку го ставите минута плюс, многу лесно може да ви изгоре, бидејќи сите нели слоеви на лиснатото тесто се многу тенки и бараат по деликатен однос со температура. Ке ги премачкам и корнетите. Само рустично за некаде да имаат променета боја од јајцето. И се гледаме за кратко со крем салатата. Е готова. Кифлите, односно корнетите и прасињата веќе се готови. Ќе ги извадам фолиите за да го задржат својот. Еве погледнете како изгледаат. Дали ова не е баш совршена презентација на нешто толку едноставно како лиснатото тесто? Ке ги извадам фолиите, ке ги оставам малку да се одморат и да се подизладат, за да можам полесно да ги наполнам со крем салата, а ке подготвам салата која е од оние наши. И ова се моите прасенца, само едно око, мислам дека му залутало. Еве како изгледаат. Имам една чинија и имам насецкана
svinjska šunka i pileška šunka, sjekaka na pekabeska. Kje stavam v jedna dlaboka činija. Natrag je dodadam kaškaval, povtarno na kocki. Сега сечам на куцки, бидејќи ова се крем салати. Имам варена пченка, една шолја, имам свежа краставичка. Ке засалам две чешниња лук, за да ми ја ароматизираат павлаката и витанезат. Издробам. Ето миле налаче. Карес. Ще една чешна. И имам витанез. Ке ставам на оваа количина. Во суштина, отприлика половина тегла витанез и имам околу 200 грама обична кисела павлака. И се убаво ќе измешам како класичните празнични салати кои ги подготвуваме сите по дома. Ова е само една различна верзија. Инспирацијата, морам да ви кажам, дека ми од онаа француска што ја викаат, каде што имаме неколку видови на шунка, краставичка. Јас додадов малку кашкавал, малку пченка, малку лукче. И се убаво ќе промешам. Може би ќе беше попаметна да земев малку поголема чинија за оваа количина. Но дома сме. Можеме да си дозволиме и грешки. Еве мојата салата. Брауницата се веќе готови. Со нож кој ќе го наострам претходно, бидејќи ми треба баш да ми направи онаков чист рез и да ми ги, бидејќи тестото е бајги многу млеко внатре, потребно ми е да имам баш убав наострен нож. Припрема, острење, полирање. Потоа секогаш измите го ножот, бидејќи има парченца од металот. Многу е квалитетна алатката. Ке ја префрлам целата торта или браунис на таска, за да направам перфектни коцки. Прво на средина. Ви треба остар нож, бидејќи, како што ви кажам, не знам дали може да забележите, дека внатрешноста е баш мека и сочна. А брауницот секогаш одат на коцки. На крај може да истопите убаво чоколадо, да ги прелиете. Секогаш може да ставите некоја декорација или нешто што сакате да го конзумирате. Ке ги наредам спремни за послужување. Денеска не се потрудив, може би, околу рецепти кои може би би биле за ручек или вечера, но сакав да ви покажам и да ви понудам една опција на едноставни рецепти кои, например, браунисот со чаша млеко би биле перфектен доручек. И тоа беше се за денес. Јас ќе ги ставам моите прасиња, така ги нараков. Вие направете ваша варијанта, а корнетите ќе ги наполнам со
крем салатата, за да бидат право уживање на секој залак. Секогаш правете она што ви е вкусно. Гутвете и креирајте вашата домашна кујна со рецепти кои ве отсликуваат вас, ви се допаѓаат. Никогаш немој да се водите по норми дека нешто е ручек, друго е вечера. Апсолутно е дозволено и да доручкувате сладолет ако сакате или брауни со млеко, или може би да ручате. А јас ќе продолжам да не ги следам правилата и да бидам своја во своите рецепти. Сите се надевам дека ќе ви ги прикажам низ емисиите кои доаѓаат, а вие останете ми во добро здравје, креативни, среќни и пратете ни нови идеи, со задоволство ќе ги покажеме. Секој добро!